Целта на кампањата Учиме за Европската Унија на Министерството за образование и Секретаријатот за европски прашања е поголема информираност на учениците и студентите. Генерално има се пројавен голем интерес од страна на учениците и студентите. Во моментов е минимално познавањето на Европска Унија, меѓутоа затоа се кампањата, информативните кампањи кои што Секретаријатот за европски прашања соработува со Министерството за образование ги спроведува. Нели, како што и претходно напоменав, целта е да се зголеми информираноста на граѓаните, на учениците и на студентите. Кампањата денес продолжи во основното училиште Стив Наумов. Осмоделенците имаа основни познавања за Европската Унија. Па, Европската Унија знаеме дека е заедница на европски држави, на 27 европски држави. И за Европската Унија дознаваме, учиме и на училиште, од медиумите, весниците. Меѓутоа учиме и на училиште, имаме предмети по граѓанска култура, учиме за Европската Унија. Знам дека е заедница на повеќе европски држави. Има 27 држави се членки. Учиме најчесто лани на часовите по граѓанска култура, на интернет, од медиумите на телевизија и тоа. Во ова училиште почесто имаат активности кои ја доближуваат Европската Унија до учениците. Вакви активности слични, значи учениците од основното училиште Стив Наумов има и претходно кога го обележувавме денот на Европа на 9 мај со најразлични активности вклучени преку изработка на различни макети, цртежи, слики и така натаму представуваја две европски земји и покажа голем интерес, не само што покажа голем интерес, туку и повеќе осознае за тие земји и повеќе научија за Европа. Во кампањата која започна во 2007 година и ќе трае до 2010 година, се вклучени основните средните училишта и високите институции. До сега се опфатени 99 основни, 33 средни училишта и 11 факултети.